Следите Инфомакс, ова се најважните настани на денот во 60 секунди. Револтирана група на жители на селото Оризари, бидејќи од вчера немаат струја, утрово насилно влегла во просториите на ЕВН во Куманово, откако претходно слупченци поставија услови за ЕВН да влезе во населбата. Доколку нема двотретинско мнозинство за гласање на уставните измени, седницата ќе биде одложена додека истото да се обезбеди, вели председателот на собранието Џафери. Картичките Visa и Mastercard денеска беа недостапни за банкомат или во трговија. Од Македонската банкарска асоциација известија дека проблемот е надминат. Пратеничката на ВМРО-ДПМНЕ на Едафина Стојановска зела 6000 евра за патни трошоци, иако во Скопје има 4 станови. Фондацијата Заев го помага издавањето на Преспа, весникот на македонците во Албанија. Ние сме стратешки партнери и ќе го помагаме Косово во секоја област. Ако треба ќе испорачаме и друга воена опрема, вели турскиот амбасадор во Приштина. Путин нуди бесплатно жито до 50.000 тони од Русија за Буркина Фасо, Зимбабве, Мали, Сомалија, Централноафриканската република и Еритреја. Следете Инфомакс и добивајте ги информациите секогаш први и без цензура. We'll be right back.